Полицијата го приведе организаторот на транспортот на 10 килограми хероин кои во неделата беа запленети на граничниот премин Ќафасан, а чија вредност на мало во западните земји може да достигне и до 1,5 милиони евра. 44-годишниот Васил Цветков од радовишкото село Ораовица, полицијата го привела во близина на граничниот премин Деве Баир, при обид да ја напушти државата и да избега во соседна Бугарија. Истражен судија нему и на второосомничениот Јовица Јаневски од Тетово им одреди 30-дневен притвор. Тетовската полиција воедно на разговор ја повикала и сопственичката на автомобилот со кој висококвалитетниот хероин беше транспортиран, при што кај неа пронајден е пиштол, една рамка со пет куршуми, кој е одземен со потврда. Утврдено е дека тетовката по приведувањето на второосомничениот Јаневски го земала пиштолот од неговиот дом кој е без дозвола, а со намера да го сокрие. Кај неа биле пронајдени 2500 евра за кои е утврдено дека му биле исплатени на Јаневски за да ја транспортира дрогата. Пресекот на овој меѓународен канал на недозволена трговија со висококвалитетен хероин на релација Македонија-Албанија и понатамошен транспорт во земјите на Западна Европа резултираше со поднесување на кривични пријави против сите три лица поради неовластено производство и пуштање во промет на наркотични дроги, како и прикривање.